Денешната средба со граѓаните од Маврово и Ростуше, од населените места Мавровијанови, Врбен, можевме да слушнеме, да видиме и да констатираме дека во општина Маврово и Ростуше изминативе 5,5-6 години ниту од централната, ниту од локалната власт се нема инвестирано ништо. Она што е направено од страна на градоначалникот е урбанистичкиот хаос во оваа општина. Граѓаните се загрижени и за проектите кои што владата ги најавува, односно автопатите од коридорот 8 и коридорот 10, за потрошените милиарда и средства кои што ќе бидат и 300 милиони, средства кои што неотчетно оваа влада ќе ги троши, но исто така јас сакам да порачам на владата дека манипулира со граѓаните со овој проект, бидејќи кажува дека ќе се направи автопатско решение и ќе се затвори коридорот е осуме друга, од она што го презентира и кажа правата автопатско решение костива Којчани, а не го поврзуваат Кичево или остануваат уште 16 км кои што нема да бидат поврзани. Ова автопатско решение од премиерите е автопатско решение од коридорот 8 кој ќе завршува најверојатно само до Зајаз.